Пронајдено е 45-тото тело од трагичната несреќа во Бугарија. Информацијата за тоа ја објави бугарскиот заменик авионовинител Борислав Сарафов, кој посочи дека на тој начин се разрешува дилемата за евентуалниот 8-ми преживеан патник. Сарафов за бугарските медиуми открие дека се работи за дете. Информацијата попладнево ја потврди македонскиот авионовинител Љубомир Јовески. По изгорениот автобус пронајдено е уште едно тело на починат патник, кое што е пренесено во надлежните во институтот на во Бугарија и дека се работи за лице на помлада возраст. Со оглед на тоа, во оваа сообраќајна трагедија настрадале 45 патници, а 7 лица, 7 патници се пренесени на лекување во Софиската болница. Екипа од Бугарското јавно обвинителство веќе е во Македонија и според најавите ќе остане најдоцна до недела. Јовески кажа дека утре ќе им биде доставена документацијата и премароците од ДНК на роднините на загинатите. Денеска представници на јавното обвинителство на Република Бугарија пристигнаа во јавното обвинителство на Република Северна Македонија, дека на представниците во текот на утрешниот ден ќе бидат предадени ДНК анализите од роднините на покојните. Покрај тоа, ние ќе на бугарските представници ќе им га доставиме и сета документација што досега е обезбедена од јавното обвинителство. На местото на трагедијата пак и денеска беше раздвижено со неочекувано голем број на полициски сили кои со кучиња трагачи го пребаруваат теренот, но не е познато која е причината за тоа.